Почитуван председателе, почитуван министар, колеги пратеници. Пред нас денес е еден скандалозен закон и пред се неуставен закон. Од оваа говорница денес чув многу политички изјави, чув дека дури и протестите на студентите, што се едно од ретките автентични движења во последните години и декади, би рекла, во Македонија, дека се ispolitizirani, што не се. Тие се надетнички, надпартиски, автентично движење на млади луѓе, чии што дебати овие денови ги гледавме по разните телевизии и видовме дека нивните дебати се многу поиздржани, многу позрели од дебатите на така наречени политичари, експерти и така натаму. Зошто го нарекувам скандалозен овој закон? Никој не влезе во точките на овој закон. Сите се заглавивме само за државниот испит. Од првиот член на овој закон до последниот се е контроверзно и не поврзано со претходните законски решенија донесени 2008 година. Прво би сакала да прашам кој како, со кои методи, со кои индикатори ја постави диагнозата за состојбата на нашето образование. Дали може би не лечиме болесник болен од карцином со аспирин или обратно? Некој што е болен од настинка го лечиме со хемотерапија. Ние не видовме издржана анализа со бројни индикатори мерливи и направено од академската заедница, се разбира, во соработка со владата, која што ќе ни ги покаже црните петна каде е ова наше образование и каде оди. Горе-долу ние што сме во таа струка и знаеме каде оди и знаеме зошто така оди. Од големите реформи спроведувани поготово 2008 навам. Да продолжам зошто слободно го нарекувам скандалозен. Замислете, во еден закон имате затворски казни, веќе немате ни парични, туку затворски казни за декани од 1 до 3 години. Уникат во законодавството за високо образование. Недоверба кон своите луѓе, недоверба кон професорите, кон деканите. Имате уште во првиот член забрана за изведување на докторска дејност, значи за давање на докторати, изведување на докторски студии, освен за првите 5 рангирани по оние лажни индикатори. Така да, сега имате една чудна ситуација, каде што универзитетот најновиот Апостол Павле, кој што има најслаба оценка за точно за наука, а пазете докторските студии се исклучиво наука, тој има 36,1, тој може да организира докторски студии, но не можат другите. Ми е криво колешката Ермира што не е во салава, кога зборуваше за Државниот универзитет во Тетово, да види дека тој бидејќи е рангиран на 7-мо место, нема да може да, и покрај добрата волја нели на министерот, нема да може да организира докторски студии. Но тука има поголема замка. Фактички, зошто не им кажете на сите други универзитети во новие 5, дека воопшто нема да можат да работат? Тие се осудени на тивка смрт. Зошто? Бидејќи со истиот овој закон, во претходни измени, се забрани функцијата асистент. Значи, асистенти ќе бидат само докторанти, а бидејќи докторски студии само првите 5 универзитети смеат да имат, овие полека ќе си умрат. Па кажете им честно дека сте ги осудиле на пропаст. Вие како до вчера ливатките дисперзирани студии ги браневте, а сега ќе изумрат еден голем број на универзитети во Македонија, што поради незнаење, тоа поради намера. Верувам дека се работи за чиста неукост, како многу работи што доаѓаат од ова министерство. Зборувавте за научни трудови. Некој министер, премиерот рече дека еве Словенија има 10 пати повеќе од нас. Па нашето вложување во науката е 0,22 од бруто домашниот производ, а на Словенија е 9 пати поголемо. 9 пати поголемо. Да ви прочитам екзактно од последниот извештај на Светска банка, каде ги лоцираат проблемите, зошто не се продуцираат научни трудови кај нас. Вели под 1. Немање доволна инфраструктура во институциите. Непостоење на центри за научно-истражувачка работа во индустријата, што ќе се работуваат со едукативните установи.
неконтролиран одлив на млади мозоци, непостоење на млади научници, што вие ги забранивте со ваков закон. Немање пристап до електронски, бесплатен пристап до електронски библиотеки со научни списанија. Неможност државата да плаќа учество на меѓународни конференции. Прочитајте си го извештајот од Светска банка на кој што нели за тоа што е потребно и верувате. Но што е и со оние што објавуваат научни трудови? Знаете на колку од нив и по правило на нив не им се дозволува да напредуваат, колку жалби има? Знаеме еден куп професори кои што не можат да напредуваат и покрај тоа што имаат позитивни 3 рецензии, не можат да напредуваат во своите звања. Значи, пишувањето трудови не е причината за лошото образование, тоа е последица. Воопшто целиот овој закон и сите реформи од 2008 година, без некој да размислува, се бават со последиците, а не со причините. Не може студентите и нивниот квалитет се последица на образовниот систем, тие не се причината. Причината ќе си ја барате кај себе. Во владата, во политиките, во немокното министерство, не само ова, туку и сите претходни. Пазете, тоа министерство секогаш било запоставувано. Ке си ги барате пред се кај себе. Зборувате за државен испит, па кој е покомпетентен да испрашува студенти од професорите нивни? Какви одбори за акредитација? Па тие не направија, ве молам, ќе бидат дебело платени со 4,5 коефициент, значи тоа ќе бидат луѓе со 100.000 денари плати, не направија во сите овие години надворешна евалуација кој што мораа да ја направат. Па таа надворешна евалуација ќе ни кажеше што се проблемите, ќе ни ги детектираше, ќе ни ги извадеше на површина да можеме да ги решаваме. Втора работа што ја направите, ја отфрливте Болоња наеднаш, со еден указ, со еден член. Па вие можете да го пролонгирате времето на студирање ако заклучивте дека тоа донесува до неквалитет 3+2 моделот, но да ги задржате кредитите. Сега доаѓаме до една смешна, абсурдна ситуација, каде што кај нас магистрите ќе имат 360 кредити, а во цела Европа докторите на науки ќе имат 360 кредити. Значи, повторно незнаење, некомпетенција конкретно на Министерството. И да порачам, сакам овде од оваа говорница, дека денес го сметам за неакадемско однесување, да не се грижиш за рушењето на последните остатоци на автономијата на универзитетите, која што со Магна Карта е загарантирана, и ако не застанеш за своите студенти и за своите колеги, зошто? За дневно политички ефтини политикански поени. Би кажала уште, овде се искажа неколку поговорки, јас би ја цитирала паролата на француските студенти од 68 година, кои што трајно ја демократизира Европа, ја сменија и социјалната карта на Европа. А паролата беше следна и може да се примени денес и кај нас. Да бидеме реални, да го бараме невозможното. Студентите се оние кои што се реални и ќе го барат невозможното од вас, од нас, од мене. И верувајте дека на крај ќе го добијат. Резултат на сето ова, би сакала да кажам дека барам по оваа општа расправа денес да се прекине на тамошното читање на овој закон во нашиот парламент, бидејќи е скандалозен, бидејќи ја подигна целата академска јавност на нозе. Како денес добивме овде писма, подпишани од над 300 еминентни професори од секоја партиска опција, добивме писма од студентскиот пленум, улиците беа преполни со студенти, а и меѓународната јавност научна се вмеша во целава ова наша рашомонијада, во која што се гледаат едни незрели решенија, кои што ќе го докусурат нашето образование, високо образование. Сите посакуваме квалитетно образование, никој не бега од заострување на критериуми и така натаму. Но само академската заедница во соработка со едно обучено министерство може да стигне до некаде. Овие вакви решенија само ќе не вратат децении назад. Исто така, барам да се отвори јавно, да ги отвори своите врати широко ова собрание за научната јавност,
за студентите, за студентскиот пленум, за да видиме, да ги детектираме, да ги чуеме нивните мислења. Но не сметам дека во колку продолжи ни собраниска процедура овој закон, не сметам дека тој може да подлежи на амандмански промени. Тој е толку скандалозен што треба да доживее ритуално палење и ништо повеќе од тоа. И го повикувам председателот Иванов како крајна инстанца, кој што најголемата подршка ја доби во својата номинација од редовите на професорите и Академијата на науки, да ги подржи недвосмислено професорите и студентите. Благодарам. Ви благодарам.